Судија на претходна постапка во Основниот суд Скопје 1 им одреди притвор на четири лица во траење од 8 дена кои учествуваа во инцидентите во Собранието на 27 април, објави Алсет М. Од вкупно седум приведени, на еден му е одреден куќен притвор, а на останатите двајца забрана за напуштање на местото на живеење и обврска повремено да се јавуваат во судот. Независните синдикати, меѓу кои оној на новинарите и медиумските работници, на дипломатите, правосудството, Академскиот синдикат, како и други организации, одржаа првомајски протест во Скопје под слоганот „Само служни ќе бидеме можни“. ССМ и оваа година под водство на Живко Митревски не излегува на протест, на Титови сили не им беше дозволено учество. Заменик помошникот државен секретар на САД за Европа и Евроазија Хојт Брајан Ји денеска се сретна со претседателот на државата Ѓорѓе Иванов и покрај најавите од кабинетот дека таква средба нема да има. Потоа тој во собранието разговараше со новиот собраниски спикер Талат Џафери. Следува средба и со претседателот на СДСМ Зоран Заев, додека во попладневните часови се очекува и конференција за печат.